Hello and welcome. It's time for the Macedonian radio program Oro Makedonsko with the best news and music from Macedonia. With your host Boško Rajčovski-Palisarski. Dragi slušatelji, dobrodojduvte na makedonskata radio programa Oro Makedonsko. Вие сте на вистинската радиостаница и во вистинско време. Во днешната програма ќе ви доносиме убави прилози и вести од Македонија. Во наредните 60 на минути ви посакуваме пријатно расположение. Во Република Македонија вчера имало 141 новозаразен од 2000 тестирани од коронавирусот. Починале 4 пациенти од Скопје, Кавадарци и од Свети Николе. Вкупната бројка на заразени во нашава земја од почетокот на епидемијата изнесува 12.653, оздравеле 9.123, а починале 539. Во моментов активни случаи во Републикава се 2.991. Во некои градови повеќе, во други помалку. Од коронавирусот биле инфицирани 19 пациенти и 2 медицински лица, а еден пациент починал во душевната болница во Демерхисар. Пред извесно време биле заразени 17 пациенти во гериатриската болница во Скопје. Странците кои врват транзит низ Македонија, само ако подпишале изјава дека во Републикава ќе се задржат 3 сати, за нив немало потреба да имаат вирус тест. Грчката граница останува затворена за македонците до 31 август. Во Србија и во Црна Гора може да се патува само со негативен коронатест. Настана збрка откако првично беше јавено дека во авионот кој од Скопје слетал во Финска со 157 патници, дури 24 биле заразени со вирусот. Тоа го покажало тестирањето по пристигнувањето во Финска. Меѓутоа, набргу од нашето Министерство за здравство објаснија дека од 157 те патници само двајца биле со македонски пасош. Додека 95 лица биле од Косово, 60 од Финска и по некои од други земји. Продолжуваме со вестите. Дали во почетокот на септември Република Македонија ќе има нова влада или нема да одат работите така бргу? Шефот на државата Стево Пендаровски му го додели мандатот за состав на новата влада на лидерот на СДСМ Зоран Заев. Тој изјави дека во наредните законски 20-тина дена ќе работеле за да обезбедат мнозинство од најмалку 61 пратеник во собранието. Веднаш реагира од ВМРО ДПМНЕ и отидоа топтан сите новоизбрани пратеници кај пресатот Пендаровски. Бидејќи со тоа што на Заев му го доделил мандатот без обезбедено мнозинство, го прекршил уставот. Па посето тоа ВМРО ги замрзнува и ќе ги преиспитало односите со пресатот Пендаровски. Партијата немало да седи со скрстени раце. Може би ќе поднеле преставка и до Уставниот суд. Во меѓувреме, делегации на СДСМ и на ДУИ преговарале за формирањето на коалиција и за обезбедувањето мнозинство во собранието. Се вртат разни информации и спекулации дека големи биле барањата на ДУИ за да прифателе соработка. Како, например, една година Албанес да бил премиер, ги барале Министерствата за финансии и за внатрешни работи, барале гувернер на Народната банка на Македонија и ни за други директорски и функционерски места. Значи, преговорите, разговорите и пазарењата меѓу СДСМ и ДУИ околу програмата и кој што, колку и каде добива или губи продолжуваат. Дали наредниве денови ќе се финализираат меѓу Заев Ахмети, бидејќи на 22 август Ахмети ќе оди во Хак во Холандија на барање од Меѓународниот суд за злосторства на ОВК. Во тој суд на сослушување биле и доста мина од Косово. Илјадници родители со петиција бараат училиштата да не се отвораат на 1 септември, туку наставата да биде далечинска, особено за учениците од 1 до 5 одделение, бидејќи само со онлайн настава ќе се заштита дечињата, наставниците, родителите, вработените и други, особено ако родителите се на работа па дечињата ги причувуваат баби и дедовци кои се и најризичната група за вирус инфекција. А по неколкудневната дискусија за и против отворањето на училиштата, се уште власта нема одлука како ќе биде организирана наставата. След информации на различни теми, во Скопје на 12 август 1990 година беше осветен големиот духовен храм на Македонската православна црква Свети Климент Охридски. Тогаш илјадници, верници и други заинтересирани од многу места присуствуваа на тој значен духовен чин. Соборниот храм почна да се гради 1972 година
и беше осветен 1990-та. Во него може да се соберат околу 6000 верници. Иконостасот е направен од дабово дрво, долг е 19,5, а широк 12,5 метри. Во дворот на Соборниот храм во Скопје, во 2007 година, беше поставен споменик на архиепископот Доситеј. Тој беше првиот поглавар на возобновената Македонска православна црква. Во Прилеп и на патот Скопје-Тетово кај местото Карпалак беа положени цвекиња на 19 годишнината од трагедијата, кога во војната во 2001 терористите од заседа убија 10 прилепски бранители, резервисти во воените сили. Бранителите од Прилеп деновиве револтирано зборуваа дека уште не им се исполнети барањата, ниту е подигнат споменик во Прилеп, а некои завршиле во болница и повеќе од половината не се вработени. Партиите ги споменувале само на избори. Рекоа дека оние кои пукале во нив во 2001-та или се во парламентот или седеле дома и земале плата, а прилепските бранители се борат за живот. Цвекиња беа положени на споменикот кај Љуботенски бачила Скопско, каде што во 2001 загина 8 бранители на Македонија, резервисти на армијата. Товарното возило на армијата нагазило на две противтенковски мини. Времениот министер за внатрешни работи Агим Нухиу објави дека потпишал акт за да имало двојазични надписи на полициските униформи на македонски јазик и на албански. Времениот министер се пофали Арно Ама, државниот секретар во Министерството за внатрешни работи Магдалена Несторовска, рече дека посебна комисија ги разгледувала актите и во комисијата имало поделени мислења, не била дадена подршка веднаш. Туку дополнително ќе се разгледува што ќе стоело на полициските амблеми и тој акт требало да се достави до владата. А поскапувањето на струјата ќе погоди 700.000 сиромашни луѓе. 100.000 живееле 140-50 денари дневно, укажуваат експерти по економија. Синдикатот бара, ако поскапи струјата, да се покачат платите и пензиите. Во 6 градови во Македонија имаше протести. Се крена народот со барање не да поскапи струјата, туку да се намали нејзината цена. Оти корона пандемијата удри на економијата и живеачката, па уште и струјата ќе ги доиспразни џебовите на луѓето. Клуч на врата е ставен на Евростандард банка и тоа е трета банка која е затворена во последните 20 години кај нас. Во неволја се околу 100.000 клиенти, од кои 50.000 биле пензионери и приматели на социјална помош, а во неволја се и македонски пошти, кои платниот промет го вршеле преку Евростандард. Од Македонската банкарска асоциација уверуваат дека укинувањето на дозволата не било огледало на банкарскиот систем во земјава, кој бил стабилен и добро работи. Собственикот на Евростандард банката Трифон Костовски обвини дека ова било смислено сценарио за пропаст на банката кое се кроело неколку месеци, и тоа за да можеле некои луѓе да си ги повлечат парите. Костовски каша од избрзана одлука донела Народната банка поради незрелост на гувернерката на банката. Тој најави дека ќе ја тужеле државата и Народната банка пред Меѓународниот суд. Меѓутоа, од Народната банка ги негираат обвинувањата на Костовски и објаснуваат дека ги презеле сите мерки за да ги заштитат парите на клиентите, а сите други банки биле сигурни. ВМРО-ДПМН е состав дека кога СДСМ е на власт, банки пропаѓале и сме биле единствена земја во регионот во која за време на криза банкротира банка. Се огласи и министерката за финансии Нина Ангеловска по критиките дека ги повлекла парите од Евростандард банката. Таа вели биле лажни вестите, бидејќи повлекла пари за купување стан. Од Фондот за осигурување депозити соопштија дека ќе биле обештетени клиентите до 30.000 евра, другите пари кога ќе се ликвидирала банката. Како и да е, илјадници луѓе се загајлени за своите пари, бидејќи има огромен број кои тоа име екзистенција. Кривични пријави ќе има за десетици фирми кои доделената државна помош не им ја исплатиле на работниците. Јавниот долг на Македонија достигна историско највисоко ниво од 59,5% од бруто домашниот производ. Уште неколку информации. Злато вредно милиарда долари има на тромеѓето меѓу Македонија, Србија и Бугарија. Канадска компанија пронашла резерви во слој дебел 40 метри со близу 19,3 тони злато. И тоа со грам злато на 1 тон, но и со повеќе сребро. Продолжува големиот притисок на бегалци, главно од Азија и Африка, на македонските граници.
Само за 24 сата биле откриени неколку стотини мигранти, кои на разни начини и низ разни канали се обидуваат нелегално да влезат во Македонија. Штипјан избегал од полицијата, ама бил фатен, бидејќи во камионот превезувал 43 бегалци од Сирија, Пакистан и Афганистан. Возачот е во полиција, а мигрантите во транзитниот центар во Гевгелија. Иструмичанец се обидел да заработи од бегалци, ама бил откриен кај селото Дабиле Струмичко. Тој во возило со бугарски регистрации носил 12 бегалци. На патот Неготиноградско во камион лице од Скопско превезувало 80 мигранти. Земјотресот со јачина од 3,2 степени ги стресе Берово, Пехчево и околината, потекнувал од Пехчевското епицентрално подрачје. Во Битолско биле украдени над 200 тони пченица од парцели кои биле собственост на земјоделскиот комбинат Пелагонија. Од Црната хроника, во тешка сообраќајна несреќа која ноќеска пополнок се случила на патот Охрид Свети Наум, загинал 27 годишен битолчанец, а 7 лица, главно млади од Битола и Струга, се повредени, од кои 5 мина тешко. Се судриле 3 возила, Битолско, Охридско и Прилепско. Во Скопското село Инджиково, дома бил убиен 49 годишен жител од селото пред неговата мајка и сопруга. Влегле две маскирани и вооружени лица пред полнок и му барале пари. Откако рекол дека пари нема, а ја ги понудил джипот, саатот и телефонот, тој бил застрелан. Кај пробиштип, возило со скопска регистрација излетало од патот, се превртело и загинал 24 годишен сопатник од Скопје. Во Прилепското село Бела Црква, додека работел на кујка, се повредил и починал 64 годишен прилепчанец. Во Отешево, Ресенско и во Демирхисарско биле пронајдени неексплодирани гранати од Првата светска војна, кои безбедно биле подигнати и однесени. Во Тетово, додека биле дома мајката и ќерката, навечер им влегле разбойници и со вперен пиштол им украле пари и накид. Уште две вести. Културно-уметничкото друштво Илинден од Битола ги одбележува 65-те години постоење. Велат дека се горди чувари на македонската фолк традиција во конзулскиот град. Културно-уметничкото друштво Илинден по тој повод организира ревија на народни носии и на традиционална музика и игра во Битола. Во чест на 1000 годишнината од основањето на Бигорскиот манастир на Македонската православна црква, хуманистката и активистка Мими Стојановска Струга извозела 1000 километри на велосипед за 1000 годишната слава на Бигорскиот манастир. Мими Стојановска, која е спортистка, за овој подвиг добила благодарница од Бигорски, а многу срдечно била пречекана и во женскиот манастир Свети Ѓорги Победоносец, кој се наоѓа во Дебарското село Рајчица. Еве толку за денес од Република Македонија. Драги слушатели и пријатели, драги наши браќа и сестри, ценети наши македонци, драг колега уредниче Бошко Рајчовски Пелистерски, кој правиш многу напор за да ја одржиш ова радиопрограма, која повеќе од половина век го афирмира македонското име, јазик и фолклорни традиции. Значи, на сите вас, Фиданка Танаскова ви посакува здравје и благосостојба и чувајте се од вируси и разни проблеми. Ne rekove,
Следува прилог за првиот председател на Република Македонија Киро Глигоров и првиот председател на ВМРО ДПМН и екс премиерот Любчо Ѓорѓиевски. Зборавме независност. Да ви честитам, слободна, суверена и самостојна Македонија. Во духот на сожителство, етничка и верска толеранција. Она со што се гордееше Глигоров и го нарекуваше оаза на мирот на крајот на неговата политичка кариера и во поодмината возраст е демантирано на најбрутален начин, тој октомври 1995-та. Се чини како крајот да е исполнет со многу предизвици, подеднакво како и почетоците на неговата пребогата биографија. Роден во Штип, рано го напушта градот, прво за да заврши машка гимназија во Скопје, а потоа и за да студира во Белград. Таму е активен член на друштвото Вардар. Бил апсен од српската полиција, па пуштен поради недостаток на докази. Со диплома од правниот факултет се враќа во Македонија, се жени со штипјанката Нада, која му станува животен сопатник и со која ги има двете керки и синот. Работи како приправник во адвокатска канцеларија, а потоа и во банка. Кога Македонија потпаѓа под бугарска окупација за време на Втората светска војна, е уапсен како опасен србин и комунист. Од Белград имав донесено многу книги, некои собрани дела, а меѓу нив, бога ми, имаше и некои забранети книги. Сето тоа го собраа, ме однесоа во затвор. За кратко време го ослободуваат. Во тој период е се поактивен во илегалниот антифашистички отпор. Дел е од формирањето на АНОК, организација која се смета за зачеток на подоцнежната власт. АНОК не е нешто што е многу далеку од автентичните, првичните заложби на ВМРО, не на партијава, туку на ВМРО на чија традиција се повикува ВМРО ДПМН. Глигоров е автор на политичкиот реферат за АСНОМ и член на иницијативниот одбор. Првото заседание на АСНОМ беше на вистина едно наше, се разбира и мое, големо, воредно, значајно искуство. Така да речам, тоа е нашето прво создавање на држава. Официјално е примен за член на комунистичката партија во 1944-та, дури откако оди во партизани. Он спадал образовани луѓе, кои су јако били потребни покрету у време кад се водио антифашистички рат, а онда и конституисала држава и њене републике. А у исто време покрет је увек имао резерву премо таквим људима. Више их је сматрао неким неопходним сапутницима. Станува член на Стопанскиот совет со кој раководел Борис Кидрич. Се сметала за влада во мало. Он е био незаменив човек у креирању економског система. Имао је недогматске погледе. Знао је да држава мора са те екстензивне привреде да прелази на интензивно, модерно привеќување. Подоцна е предложен и за министер, но поради противење на политичкото водство во Македонија, не го добива тоа место. Она што еднаш не му успева, се остварува во 1962-та. Тој станува сојузен министер за финансии, функција што ја извршува 6 години. Ако се зборува за резултати, некои беа навистина постигнати. Динарот беше стабилизиран, инфлацијата совладана, почна приватизацијата. Меѓутоа, во политичкото раководство се сметаше дека процесот на приватизацијата неизбежно ќе води кон плурализација на општеството,
odnosno do latentna možnost da se izgubi vlasta. Поради партиските сомнежи дека Глигоров не докрај е приврзаник на самоуправувањето, Македонија не доби свој представник за сојузен премиер, можност која никогаш не се повтори. Она што не го добива во извршниот совет, Македонија го добива во 1974-та во сојузното собрание, кога Глигоров е избран за председател. Сјечам се да је он подписао као председник Савезне скупштине СФРЖ закон о удруженом раду. И тада сам искрено вјеровао да је то најбољи од свих закона који постоје. Законом о удруженом раду онемогућава се владавина било чијег и било каквог монопола у располагању средствима за производњу и вишком рада, како приватног и државно-својинског, тако и групно-својинског типа. По завршувањето на мандатот, скептиците велат дека буквално е отстранет од високата политика. Он е 40 година радио у најважним институцијама друге Југославије. Он не е склонен, али постоји член Савета Федерације. Тој јесте на неки начин оно што се каже време пред пензију, које ти не даје много времена да се бавиш активно политиком, али тоа е нека врста била удомљења. Се пензионира во 1987-та. Мојата работа, како некој вид изгон од Македонија, најпосле заврши. Копнев да се вратам во Скопје и спокојно да го продолжам својот живот. Постојано бев обседнат со моето враќање, кое подсетуваше на враќањето на Одисеј по бурните години. Она што треба да му бидат мирни пензионерски денови, станува нов предизвик за искусниот политичар. Југославија западја во длабока политичка и економска криза. Во март 1989-та, сојузната држава добива нов премиер како обид преку длабоки реформи да се спаси федерацијата. Кира Глигоров се прихватио да биде у том тиму и тој период у коме се некако највише со ним сарадживала. Успешната економска реформа не успева да ја амортизира политичката криза. Таа година прво во Словенија, па во Хрватска, почнуваат да се појавуваат политички партии со изразен антикомунистички предзнак. На почетокот на 1990-та се распаѓа Сојузот на комунистите на Југославија. Глигоров се нафаќа да ја бие битката како Македонија да излезе победник од она што мирисаше на крвав расплет на југословенската криза. Во Скопје ме доведе мојата желба да бидам ангажиран, да не седам како најобичен пасивен набљудувач во времето кое се навестува, како што рече и самиот Гошев, значајни промени во Македонија. Добив неколку сигнали дека Глигоров се кандидира за политичка функција. И во еден момент му реков, видите, викам, друже Киро, така го викам тогаш, викам, вие дали ке се, па како вика, јас сум пензионер, не доаѓа обзор. И тоа на првиот повик во Штип, на еден митинг на СКМ, подобно тогаш, тој замина тамо. Тој прифати една многу скромна улога. Тој е еден полураскапан автомобил и возач, и само еден човек со него. Глигоров ја обиколуваше Македонија и одеше таму каде што караванот на тогаш СКМ ПДП не одеше. Нада ме советуваше да не се нафаќам во тие години на таква одговорна функција. Исто мислење имаше и син ми Владо, кој тогаш беше во Шведска. Но јас сепак решив да прифатам. Чувствував дека е потребно, токму во тоа време, да се нафатам со оваа одговорна функција. Во неуспешниот прв избор за председател, Глигоров гледа обид на мнозинската партија да го дискредитира преку изјави дека е србокомунист и слично. Кога дојде да стане председател на Република Македонија, тој немаше и лична карта македонска, значи беше граѓанин на соседна Србија. Мислам дека на крај памет не му беше опцијата дека Македонија ќе стане самостојна и независна Македонија. Успева вториот обид. Киро Глигоров станува прв председател на Македонија, која беше многу близко до независност. Има големо влијание и во формирањето на првата експертска влада во повеќе партиска Македонија. Мислам дека и неговата идеја генерална беше да составот на владата представува некој вид историско помирување, така што имаше тука, да речеме, деца на партизани, и имаше во владата
деца на луѓе кои што биле прогонувани. Кога се расправа овие клучни прашања, на пример монетата, независност, ова монетарната независност, другите проблеми, распадот на Југославија, он знаеше да биде под цели денови заедно со надзор на седници на влада и да укажува и да прифати. Неговиот авторитет не доаѓаше пресудно од функцијата што имаше председател на државата, туку повеќе од неговото искуство и од неговото знаење и познавање на економската проблематика. Како избран челник, Глигоров во тој период е дел од серијата председателски состаноци во обид да се смират тензиите кои растат со тврдите ставови на Словенија и Хрватска за независност. Со акциите на ЈНА, со воена интервенција, тоа да се спречи. Врв на таа политика беше така наречената платформа Глигоров и Избеговиќ. Први покушај е био Словенско-Хрватски, скоро на истој платформи. Ние бил прихвачен и време е прошло. Като дошли Избеговиќ и Киро скоро со сличним концептом, веќе било касно. Знаете, в политици е тако, мислим, ако дојдете на право време со правим предлогом, он ја решава ситуација. Ако закасните, онда тоа више не е продуктивно. Еден месец по неуспешната Хашка конференција за мирна разврска на југословенската политичка криза, на 8 септември 1991-та Македонија оди на референдум за самостојност. Анкетите покажуваа дека 55% најмалку ќе бидат за независна Македонија. Независност со 55% на Григоров не му се допаѓаше. Затоа прашањето дали сте за независна Македонија со право да стапи во еден сојуз, ако постои тој сојуз се разбира, ако дојде до тоа, а Кирил Григоров многу добро знаеше дека таа работа нема да ја биде, и успеа со едно такво прашање да добија преку 90 центи од граѓаните кои се определени за независност. Да ви честитам, слободна, суверена и самостојна Македонија! Набаргу потоа, собранието усвојува декларација за независност. Почнуваат војните тензии во Словенија и Хрватска и подоцна онаа најдолгата и најкрвавата во Босна и Херцеговина. Станува тензично на релација Македонија и ЈНА. Концентрацијата на оружје беше огромна, меѓутоа изјавата на Киро Глигоров во тоа време влегува во историјата, кога кажа дека целото тоа железо не вреди колку еден човечки живот. Тоа е пресвртница и го трасира патот за конечен договор. На 2 март 1992-та Глигоров објавува дека Југословенската армија се повлекува од македонските касарни, носејќи со себе се што можеше да земе. Таа година земјата ја добива својата валута денарот и ја формира собствената армија. Предискусниот државник се испречува следниот предизвик: Македонија да се етаблира како држава со меѓународни гаранции. Во 1992-та земјата аплицира за членство во Обединетите нации, а приемот требаше да биде круна на тој процес. Но чинот не е безусловен. Грција се противи на употребата на уставното име. Компромисот се наоѓа во референцата поранешна Југословенска република Македонија, на што Глигоров првично се противи со писмо до генералниот секретар на Светската организација. Оценивме дека овој компромис не е толку лош, затоа што со него се озаконува името Македонија, а се надевавме дека она бивша Југословенска ќе отпадне со време. Тогаш бевме доста сериозни критичари на таа политика на Киро Григоров. Меѓутоа, еве, мислам дека од денешен аспект можам да го разберам, сепак туку имало една амбиција, еве, Македонија да се етаблира како држава дефинитивно веќе, тоа е малку втора фаза. Нашите институции, нашиот парламент одбија да изградат заеднички став. Глигоров рече, не ни можат. И тога што направи, мудро ке речам повторно, остави на големите сили да решат. Киро Глигоров замина во Америка, во Њујорк, во Обединетите нации, го одржа историски одговор на македонски јазик. Со овој чин се круниса повеќевековното тежнение на македонскиот народ и неговата 130 годишна борба за слобода и независна држава. Тоа сите го видовме
и го заборавивме. Затоа што граѓаните, голем дел од граѓаните на Македонија го доживеа како пораз името. Киро Глигоров имал едно големо разочарување во животот. Го излажале кога му гарантирале дека привремената референца ќе трае 2-3 месеци и потоа ќе биде заменета со уставното име. Или со нешто што не го загрозува уставното име. Предизвиците за новата независна држава и незиниот искусен водач продолжуваат со економската блокада од Грција. Од друга страна, постои силната спрега меѓу Белград и Атина и не е сосема изгасната желбата на Србија да ја задржи Македонија под своја контрола. Сјećам се тог једног деталја када је на састанку шест председника наши Милошевић пришао Кири Глигорову и реко: «Киро, молим те, па немој ти да идеш од нас. Мислим, останемо заедно из простог разлога што ми можемо да живимо заедно. Само у Југославији можете да се зовете Македонија. Ако одете негде и будете самостарни, поешће вас и Албанци, имат ћете страшне проблеме са Грцима, имате историју суживота са Србима», али Киро Глигоров није могао да одговори на то. Не зато што је хтио или није хтио, него објективне историске околности му нису дале ту могућност. Економската блокада од страна на Грција е прекината во септември 1995-та со подпис од двете држави на привремената спогодба која ја отвора вратата на Македонија кон натамошните евроатлантски интеграции. Македонија прави одстап каменувајќи го државното знаме. Двете земји почнуваат преговори за изнаоѓање заеднички прифатливо решение за името. А на домашен терен испливуваат на површина нерешените меѓунационални односи, манифестирани со низ забарања на втората по големина етничка заедница. Што можеше Глигоров да направи? Можеше многу да направи. Сакаме, односно бараме да продолжи употребата на албанското знаме, кое го имавме уште од 68 година, од бивша Југославија, ние тоа го употребувавме. Баравме да сите документи за албанците ги имаме на два јазици. На македонски и во заграда или испод него да бидат и на албански јазик. Иако е он био свестен македонског национализма и отпора према албанцима, да ќе тоа ичи некако брже. Догодио се тај атентат. По некоја случајност небе во колата требаше да со хеликоптер да се оди на разгледување на македонско-српската граница и за некои караули. Се случи тоа што се случи пред хотелот Бристол и кога дознавме за настанот, веднаш го однесува во градската болница. Јас отидов кај Андов, бидејќи имат и кабинет до кабинет, да го известам за настанот. Веднаш им реков заедно да идиме таму, отидовме. И јас му кажав, оти сум јас сега тука. И да биде сигурен, оти ќе внимаваме да се спаси и ќе се спаси. Трепките му се померија. Друга реакција немаше. Само ден предходно, Глигоров оди во Белград на средба со Слободан Милошевиќ. И од тука прво почнуваат сите сомнеши. Слободан Милошевиќ, но Глигоров му предложил да влеземе во Царинска унија. Глигоров тоа го одбил. Суседи Македонија у том тренутку нису били заинтересовани за њену консолидацију, за њено државно, за окруживање. Начинот на кој е изведен со експлозија на автомобил, иако Киро Глигоров се движеше слободно во Македонија, значи можеше на многу други начини да биде ликвидиран, убиен, со, не знам, снајпер, со, не знам, друго оружје и така натаму, но ова е направено за дестабилизација на Македонија. Тој изгуби во тој атентат дел од черепот, го изгуби едното око, претрпе многу болки, многу травми, но успеа само после
3-4 mjeseci повторно да се врати на својата работа. Оно што е било за дивљење, мислим како то њега није погодило и како је био храбар и одлучен да настави оно што је започео у Прилог Македонија. И по повеќе од две децении не се одговорени двете главни прашања. Кој и за каква цел? Остануваат само предпоставките. Повеќе пати добил закана. Кога ја чекавме новата 1995 година, заедно бевме во хотел Гранит во Охрид, нашол белешка на местото кога седнал, закана по неговиот живот. Готов си, ти нема спас. Од македонците преце од Австралија некакви заканувачки писма, меѓутоа мислам дека тоа не беше вака баш решавачко и не може ти е, ако нема некаква подршка тука. Пишувачите бараа да излезам на телевизија и да кажам дека јас сум виновен за се што се случува во Македонија и дека заради тоа си поднесувам оставка. Се заканува дека во спротивен случај, луѓето кои треба да ја завршат таа работа се на пат и ќе извршат пресудата врз мене. Мислам дека тоа беше еден од сигналите кои нашата разузнавачка служба во Министерството за внатрешни работи требаше да го има в предвид и да предупреди за нешто што може да се случи. Меѓутоа, такво предупредување јас не добив. Ако се гледат резултатите на истрагата, како да немало атентат, негде се сопнал киропа, удрил, па главата ја повредил и така натаму. На вистина, нема никаков резултат. Очигледно е дека се избришани сите докази. Истрагата не заврши, не знам ни дали можеше да заврши, бидејќи, по моје мислење, а неколку пати сум рекол околу тоа, единствена земја која имаше вистински интерес и единствена служба која можеше тоа да го изведе и која имаше инсталација во нашите служби, кои можеа да го подкрепат тоа, беа Србите. Сите сакат да ја пригребат Македонија. Е, па не може. Ќе се бориме до последен човек, ама нема да може. Мили мој, после долгогодишната наша искрена љубов, не ли е време да ја крунисаме со златен прстен? Драга моја, јас истото го размислувам. Бев во неколку златарски дучани, ама се што сјае не е чисто злато. Во право си, во Крамар Джулери има чисто злато. Крамар Джулери се наоѓа во новата локација на Вудвар измеѓу 10-та и 11-та мајла. Браќата Джордж и Павле се мои пријатели, нивниот златарски занает го продолжија браќата Джордж Джуниор и Енди Крамер. Нивниот телефон е 248-968-3010. Крамар Джулери на Вудвар измеѓу 10-та и 11-та мајла. Оро Македонско. За родендени и мендени, за сите пригодни свечености за секој ден. Со задоволство си порачуваме пица од Little Caesar. Пицата е вкусна и што е најважно, за многу поволна цена добивате две големи пици. Ке ми биде драго и мене и на моите ако вечерва со целото ваше семејство ни дојдете на гости. Нема ништо специјално да подготвувам. Ке нарачам големи пици од Little Caesar и ве чекаме на гости. Благодарам, доаѓаме на пријатниот парти кај вас со пиците од Little Caesar. Грубиштата Guardian Angels се наоѓаат на Рочестер и 28 мајла. Драги слушатели, не им оставајте на вашите деца проблеми, купете си место за погреб, сега цените се намалени во Guardian Angels, кои се наоѓаа на 28 мајла и Рочестер во Рочестер градот. 248-601-4188. Во најтешки и најжалосни моменти, обратете се до двете погребални куќи, кои одлично ги познаваат нашите православни обичаи. Мензук Funeral Home на Ryan Road и 18-та мајла во Стерлинг Хајтс. Телефонскиот број 586-997-3838. А на западниот дел во Warren Funeral Home на 4 Road и Телеграф во Дирбон Хајтс. Телефонскиот број 313-278-5100. Драги слушатели, вие во овој момент на оваа радиостаница ја слушате македонската радиопрограма Оро Македонско.
Но доколку дојде ред да се збогуваме од оваа радиостаница поради оправдани причини, Оро Македонско како досега и одсека можете да го слушате на интернет, YouTube или Facebook 24 часа 7 дена. Ке напишите Оро Македонско. Ви благодараме на разбирањето. Хумор. Соберење се, веќе. Соберење, ајде. Парабере киселет. Ја знаеш та? Ајде, почни. Слушај. Ја ќе ти фака... Та песна више се не пева, иќу уопште. Та песна више уопште не пева се тако. Е, како се пее, ајде? Парабере афион. Ердренје динги дан. Да се купи авион. Како не ти е срам, море? Пара бере афион да се купи авион. Како боле, ако не бе ќе го продае афион, да се купи авион. Па ти знаеш дека нашите селани, ако го продат афионот, не можат семе да купат за до година. Ќе се купила афион. Авион. Чо? Па што, море? Па кад не знаеш шта се ради со авион, бе? Од авион, не авион, два авиона ќе да купи. Три невесте тикве брале, бре. Три невесте тикве брале, бре. Доста, кажеш, доста, не се пей така. Па како? Три невесте тикве брале. Три невесте тикве брале, бре, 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 тикве брале, бре. Три невесте кока брале, бре. Три невесте кока брале. Шо ти е, бе? Три невесте кока брале. Бре, бре, бре. Кока брале, бре. Немој да се дереш толку, бе, ненормално една, мори. Кока брале, бе, како не те срам. Кај ти се тиквите? Ао, тикве, све су отишли у политика. Сообщение. Пекарата Chicago Sweet Connection Bakery има потреба од неколку работни места со искуство и тоа. Возач, потоа со искуство на пекар, касиер, т.е. кешиер. Работата ве чека да почнете уште утре доколку ги исполнувате условите. Работните места се отворени за денска или ноќна смена. Телефонирате уште сега на следните телефони. Там 773-418-2718 или Питер 773-620-9901. Chicago Sweet Connection Bakery се наоѓа на 5569 Northwestern Highway во Чикаго, телефонот ќе ги повторам уште еднаш 773-418-2718, прашате за там или кај Питер на телефон 773-620-9901. Работата ве чека уште утре ако имате искуство од завозач или ако го познавате пекарскиот занаед или пак имате отворено место за кешиер. Јас сум Горан Кукич, а вие слушате македонската радиопрограма Оро Македонско. Крушево Амбер пристигна. Крушево Амбер пристигна. Големи, големи.
Почитувани слушатели на македонската радио програма Оро Македонско, Детројт и Чикаго. Добар ден. Добар ден и на вас, господине Бошко Рајчевски Пелистерски. Лидерот на СДСМ Зоран Заев го доби мандатот за составување нова влада од председателот на државата Стево Пендаровски. Во обраќањето пред председателската вила Водно, откако мандатот му беше врачен, Заев рече дека најверојатно пред да помине законскиот рок од 20 дена, земјава ќе добие ефикасна влада. Влада која ќе го продолжи вистинскиот пат кон Европската Унија, која ќе го развива концептот едно општество за сите, ослободена од какви било национализми и етнички предрасуди. Пред Македонското собрание ќе испорачам предлог за влада составен од квалитетни, одговорни и отчетни кадри, која е решена и која силно ќе се бори со криминалот и корупцијата на сите нивоа. А особено внимание ќе посвети на делот за прочистување на правосудството и на проверка на потеклото на парите кај секој функционер. Програмата на владата во најголема мера ќе биде посветена на новата македонска економија, каде главните принципи се платите и пензиите да продолжат да растат, да вложуваме во младите и во рамномерниот регионален развој, да водиме посебна и уште поголема грижа за најсиромашните граѓани и да даваме постојана подршка на домашното стопанство. На крајот на денот, ништо ако е изнасилено не носи одржливост и резултат. Никој не е должен да биде оценуван, присилуван или слично. Мене ми е драго што и така течат разговорите. Не е ни зуцена и присила, туку со взаемно разбирање и аргументација за ставовите и политиките на сите што разговараат. Заради тоа што горчината која доживаат граѓаните дека некој е подуцена, дали е тоа Ахмети, Заев, Мицковски, Зиедин Села, Африм Гаши, Билелка Сами или било кој, горчината остана. И тоа остава траг. Тоа не смееме да го дозволиме. Тука е проблемот. Уцени не смее да има на никој. Тука аргументи, ставови, програми, кадри, определби и тука да ги најдеме самите решенија. Председателот Пендаровски пред да го довери мандатот се обрати куза. Врз основа на член 84, став 1, алинеја 1, а во согласност со член 90, став 1, од Уставот на Република Северна Македонија и предлогот на коалицијата Можеме за мандатор за состав на влада на Република Северна Македонија, го определувам Зоран Заев, председател на СДСМ и пратеник во собранието на Република Северна Македонија. Владата на предлог на мандатарот и врз основа на програмата ја избира собранието со мнозинство гласови од вкупниот број пратеници. Уставот е прекршен, а Стево Пендаровски е активен учесник во сето тоа. И ова не е случаен преседан, туку таквото делување без кичмо и став прераснува во традиција. Ке подсетам дека председателот на државата беше активен учесник во злоупотребите на инструментот водена состојба, каде ја продолжуваше толку долго и толку пати, колку што на Заев му беше потребно да направи институционален подкуп за време на завршените предвремени парламентарни избори. Наместо да се справува со ковид-кризата, тие продолжуваа воредна состојба во која што менуваа закони, исплакеа подкуп, носеа уредби за рекламен простор во медиумите, во кои се дава предност на СДСМ, менуваа изборен закон. Стево Пендаровски, како председател, не каже ниту еден збор за покачувањето на цената на електричната енергија, со кој директно судира по стандардот на граѓаните. Владата да се формира што поскоро, економијата да биде приоритет, а во советодавниот тим да бидат вклучени аполитични експерти кои ќе имаат постојана комуникација и консултации со бизнисот, апелира Стопанската комора на Северозападна Македонија. Според комората, поради COVID-19, економијата во земјава минува низ длабока криза, со која никогаш се немаат соочено ниту компаниите, ниту државните институции. Формирањето на новата влада и целосното функционирање на институциите е необходно за да се санираат предизвиканите штети и да се проектираат натамошните чекори за тоа како ќе се развиваат процесите и програмите за закрепнување на економијата, која е една од главните столбови на државата. Последиците од вирусот имаат и продолжуваат да предизвикуваат големи штети во економијата, кои резултираат со банкротирање на бизнисите, отпуштање од работа и неликвидност. Од особено значење е во структурите на владата која ќе се формира,
да бидат поставени аполитички експерти од областта на економијата, кои ќе бидат во постојана консултација со деловниот сектор и економските експерти. За, како што истакнува, процесите на одлучување и управување со економијата на земјата, бидејќи во спротивно, ќе има простор за неефикасна и политизирана влада. Ниту една друга банка не е изложена на ризик што може да се одрази на нарушување на незината стабилност и солвентност. Банкарскиот систем се одликува со исклучително прудентно работење и отпорност на шокови. Соопшти денеска Македонската банкарска асоциација во врска со одлуката на Народната банка да ја укине дозволата за основање и работење на Евростандард банка АД Скопје. Според Македонската банкарска асоциација, утврдените слабости во работењето на Евростандард банка АД Скопје, за кој беше известено при соопштување на укинувањето на дозволата за нејзино работење, не ги отсликуваат карактеристиките на банкарскиот систем кој е сигурен, стабилен и солвентен. Показателите недвосмислено укажуваат дека банкарскиот систем е во одлична кондиција, способен да одговори на потребите на населението и компаниите, а таа стабилност се согледува и преку тоа што располага со високо ниво на ликвидност, при што ликвидната актива покрива близу 60% од депозитите на домакинствата, квалитетот на собствените средства е исклучително висок и доминантен дел од нив од околу 90% се од редовниот основен капитал, како најквалитетен слој од собствените средства на системот. А солвентноста на системот континуирано е двојно повисока од законскиот минимум од 8%, при што според првичните расположиви податоци со состојба на 30 јуни 2020 година, стапката на адекватност на капиталот изнесува 17%, наведува Македонската банкарска асоциација. Овие показатели, уверува Македонската банкарска асоциација, обезбедуваат сигурност на депозитите на населението и правните лица. Депозитите во сите банки и штеделници се сигурни, како и досега банките и штеделниците ќе продолжат со проширување на понудата на депозитни производи, следејќи ги современите трендови и потребите на клиентите. Нагласува Македонската банкарска асоциација. Информира дека во рамки на можностите сите банки и штеделници максимално ќе се заложат да одговорат на потребите и барањата на физичките и правните лица, кои биле клиенти на Евростандард банка АД Скопје, за да продолжат непречено да ги користат банкарските услуги и производи. По заклучокот од седницата на владата во вторникот, планот на Министерството за образование и наука за учебната 2020-2021 да биде споделен со Комисијата за заразни болести и таа да го даде мислењето за моделот на настава. Комисијата вчера на состанок донесе конечен предлог кој сега ќе треба да биде разгледан од владата и таа да ја донесе одлуката како ќе работат училиштата од 1 септември. Предлогот е учебната година да почне онлайн со 20 клучока. Првиот е за учениците од прво до трето одделение, за кои се предлага да ја следат наставата со физичко присуство, земајќи го предвид социоемоционалниот аспект и нивната возраст. Вториот исклучок се училиштата со мал број ученици по паралелки, наставата да ја организираат со присуство во училниците ако тоа го дозволува епидемиолошката состојба. Заменик министерката за образование и наука Елизабета Наумовска за МИА изјави дека координативниот кризен штаб од министерството побарал да ги приспособи протоколите за моделите на настава врз основа на предлогот на комисијата, да достави податоци колку се на број училиштата со помал број ученици кои би организирале настава со физичко присуство, во кои општини се наоѓаат, нивните просторни услови и така натаму. Наумовска рече дека работните групи на МОН се во комуникација со штабот. Откако протоколите ќе се усогласат со предлогот од комисијата, тој ќе биде ставен на дневен ред на седница на владата, веројатно идната недела. Министерот Арбер Адеми кој е наставот дека училиштата треба да бидат отворени секаде каде што состојбата со вирусот е стабилна. Смета дека предлогот на комисијата за заразни болести е компромис на две различни гледишта. Ставот на Министерството за образование и наука, за физичко присуство и ставот на здравствените авторитети, онлайн настава. Според него, предлогот на комисијата е добра насока за изнаоѓање најсоодветен модел за настава. Подготвените предлог протоколи имаат конкретни упатства за различни ситуации и услови, за бројот на ученици во паралелка, скратување на наставните часови. Предлогот е од 40 на 30 минути во основно, односно 45 на 35 минути во средно.
Ви благодариме на вашето внимание. Свој придонес за подготовка и реализација на овие вести даде председателот на Македонската алијанса Ѓоргија Ѓорче Атанасовски. Сите песни денес што ги слушнавте можете да ги најдите во Сенатор Музик кој се наоѓа на пазарот во Битола. Со ова, драги слушатели, нашата радиопрограма Оро Македонско за денес ја завршивме. Слушајте идната недела на иста радиостаница и во исто време. За сите информации телефонирајте Микајмене Бошко Рајчовски Пелистерски на телефон 810-335-5552. Ви посакуваме пријатно неделно попладне.